Добро вечер во Дневникот во 22 часот ке гледате. Возач прегазил пеша кај гарнизон и побегнал. Жители на Мајорово Трло без основна инфраструктура. Деца од социјалните категории на бесплатно лекување. 66 годишен Кумановец синоќа ја загина откако во него удрил автомобил BMW на улицата Гоце Делчев. Во моментот на несреќата пешакот ја поминувал улицата кога на него налетал автомобилот и најверојатно поради неприлагодена брзина возачот не можел да закочи. Возилото го управувал жител на село Сопот, кој по несреќата побегнала, потоа сам се пријавил во полициската станица. Драголјуб Б, 66 годишен од Куманово, е пешакот кој синоќа беше прегазен на улицата Гоце Делчев во близина на трговскиот центар Гарнизон. Во него удрил ММ, 31 годишен од селото Сопот, кој управувал автомобил BMW со кумановски регистарски таблички. Според портпаролката на СВР Куманово Валентина Николовска, несреќата се случила синоќа во 21 часот и 30 минути, додека Драголјуб се обидувал да ја помине улицата. Тогаш од центарот кон периферијата на градот најшел автомобилот и удрил во пешакот. Од силината на ударот, несреќниот човек летнал во воздух и паднал на шофер шајбната на автомобилот, а потоа се отворилил и завршил на хаубата на друго возило што било паркирано на улицата. Од здобиените повреди починал на лице место. Возачот побегнал со автомобилот од местото на несреќата. Брзо потоа се пријавил во полициската станица Сопот. Автомобилот е пронајден во неговата куќа. Возачот е приведен и против него ќе биде поднесена кривична пријава за тешки дела против безбедноста во сообраќајот со смртни последици. Мештаните на местото викано Мајорово Трло, кое се наоѓа во селото Карпош, во 21 век немаат основна инфраструктура. Подолг период се без автобуски превоз, па мора 2 километри да одат пеш за да стигнат до првата автобуска постојка. Немаат ниту канализациона мрежа и улично осветлување. Раскажуваат дека надлежните постојано си ја префрлуваат топката и не покажуваат интерес да ги решат нивните деценијски проблеми. Околу 300 жители на местото викано Мајорово Трло, кое се наоѓа во состав на село Карпош, веќе подолго време се без автобуски превоз, бидејќи надлежните не сакаат да ги закрпат огромните дупки на патот. Тие се принудени да одат 2 километри пеш за да стигнат до првата автобуска постојка. Превозниците одлучиле да ги исклучат линиите, бидејќи поради лошиот пат, во должина само од 350 метри, ги искршиле своите возила. Нашите деца и нашите студенти, средњошколци, идат на новиот пат да идат превоз. А таму е не регуларно, бидејќи таму немамо ни постојка, така да нас не взимат да не возат. Едине не простано само стариот овој баланачки пат. Кој да го направи? Ние како граѓани или локалната управа или држава. Ние сакаме да знаеме чиј е овој пат. Дали е држава, регионална или магистрала. Ние сега се наоѓаме во изолација. Ние одиме пешки во 2,5 километра до река куќа да може да тиреме. Да купиме нешто, нормално. Ние сме изолирани. Секој ден, зиме, преко лето, јесен, било кое годишно време, јас одам пешки 2 километра до викано место Салон, кај што е последна станица на овие приватни веќе што се обраќат. И, еве, како што кажа нашиот представник, баравме да ни се продолжи линијата до Зеварник, не успеавме до сега да ја добиеме и така се мачиме. Не само јас, него сите овие тука што живеат во оваа населба се малтретира за превоз. Мештаните раскажуваат дека реагирале кај локалната самоуправа, но оттаму добиле одговор дека стариот магистрален пат Куманово-Крива Паланка не е во нивна надлежност и дека тие не можат да преземат ништо. Вела дека често го користат новиот магистрален пат за да дојдат до својата населба, но за да се вклучат мора да пресечат полна линија, иако тоа не е безбедно и казниво според законот. Па затоа бараат од локалната самоуправа и Министерството за транспорт и врски да го пресечат патот од десната страна за да можат слободно да се движат. Но патот не е единствен проблем за ова население, кое речиси и нема изградена никаква инфраструктура. Вела дека откако знаат за себе, во ова место нема фекална канализација, водовод и улично осветлување. Поради тоа се чувствуваат запоставено и заборавено, бидејќи никој не сака да ги слушне нивните проблеми, а не пак да ги реши.
Без обзира дека јас многу пати разговарав во локална самоуправа за да ни се изгради проекат за фекална канализација, не најдов да разбирање и ние одлучиме сами со собствени средства да дадеме паре за изработка на проекат за фекална канализација, кој е веќе во завршена фаза и се надевам дека во најскоро време ќе биде доставена до Советот на Општина Куманово да не помогнат за изработка на ова фекална канализација. Па да, доста киша зимуске. Канализација, водовод, бунари, све су запунени, мислим, загадени. Овој, водовод имамо доведен со значи средства, али сега немам воду. Дојдев кад да наплатев, погледа на саат, каже токо овој потрошија се воду, али ми отворимо дали има вода, оно нема, ваздух издува, каже мора да платиш. И ми плаќамо. Тие додаваат дека надлежните доаѓаат кај нив само пред изборите, кога им даваат лажни ветувања. Велат дека доколку наскоро не реагираат, ќе бидат принудени да започнат со протести, за да ги решат овие децениски проблеми. Околу 170 деца од социјално ранливите семејства од Куманово ќе заменат на летување во Струга. Од оваа година во рамките на проектот на Министерството за труд и социјална политика, децата со посебни потреби ќе добијат и бањско рекреативен одмор. Од Центарот за социјални работи истакнува дека овој проект е од големо значење за младите затоа што им овозможува еднонеделно дружење и забава. Деца од социјално ранливите категории, деца со посебни потреби од Куманово, ќе заменат на летување во детското одморалиште Мајски цвет во Струга. Преку проектот на Министерството за труд и социјална политика, во Куманово аплицирале 162 деца, од кои 50 веќе на 30 јули ќе заменат на бесплатно 7-дневно летување. Во овој проект се фатено значи превозот на децата од центарот до детското одморалиште Мајски цвет Струга. Како што знаеме, апликацијата се однесуваше за децата од ранливи категорија на семејства, корисници на социјална парична помош, постојана парична помош, детски додаток, родителски додаток, децата корисници на посебен додаток и децата без родители и родителска грижа. Кај децата кои се корисници на посебен додаток, со тоа што тие имаат нели здравствени проблеми, се категоризирани или така наречено деца со попреченост, за нив се обезбедува исто така придружба. Значи, родител или старател може да замене заедно со нив. Од оваа година во рамките на истиот проект е вклучено и бањско рекреативен одмор за децата со пречки во развојот. Од оние кои аплицирале во Куманово, првата група веќе е замината во Заводот за заштита и рехабилитација Бања Банско во Струмица, заедно со своите родители. Овој проект првпат стартуваше, наменете само за деца со попреченост во одредени категории на здравствени проблеми кои се утврдени со категоризацијата. Во Куманово има аплицирано 27 деца, од кои веќе 17 ја искористи оваа услуга. Први по следните 3 деца кои ќе заменат Куманово, значи е на 29 јуни 2015 година. Од Центарот за социјални работи истакнуваат дека проектот има позитивни резултати, а пред се на децата чии родители немаат можност да им пружат летување, оваа владина мерка има возможува да се дружат и забавуваат. Според податоците на здравствените институции, на 1000 направени тестови се откриваат од 2 до 3 случаи на заболени од рак на дебело црево. Од Центарот за јавно здравје Куманово вела дека оваа болест е во постојан раст и кај жените и кај мажите. На ниво на државата со националната скрининг програма за рак на дебело црево се опфатени лица на возраст од 50 до 74 години. Центарот за јавно здравје Куманово преку флаер ги запознава граѓаните со болеста, лекувањето и превенцијата. Бројот на заболени од рак на дебелото црево е во постојан пораст и кај жените и кај мажите. Статистиката на Центарот за јавно здравје Куманово покажува дека на направени 1000 тестови се откриваат од 2 до 3 случаи на заболени од карцином на дебело црево. Оваа болест кај жените се смета дека е на второ место по застапеност после карциномот на дојка, додека кај мажите е на третото место после карциномот на простатата и карцином на бели дробови. Најчесто се јавува на возраст над 50 години, исто така рековме генетски предиспозиции, фамилиарна полипоза, карциноми на дебелото црево во семејството,
присуство на долготрајни воспалителни болести на дебелото црево треба да не предизвика да отидеме на лекар и да побараме консултација, консумација на поголеми количини алкохол, исхрана богата со масти и холестероли, сиромашна со влакна растителни, недостаток на физичка активност и гојазност и пушење, тоа исто така еден од факторите. Лекарот Денковски истакна дека Центарот за јавно здравје Куманово активно е вклучен во Националната програма за скрининг, односно превенција од заболувања на канцер на дебело црево. Тој додаде дека програмата опфаќа популација од 50 до 74 години, односно лица кои во семејството имале заболени од рак на дебело црево или се жалат на крварење во столица или некои други симптоми. Но може да бидат опфатени и лица на друга возраст, доколку тие се сметаат за евентуално ризична група. Тие што имаат улцерозна болест на дебелото црево, тие што имаат хронова болест, тие што имаат фамилиарна анамнеза каде што има рак на дебело црево, тие можат и на помлада возраст да направат тест. Инаку тој не е задолжителен, значи матичните лекари ги добиваат тестовите од КАЕНАС и на одредени пациенти кои би требало да немаат тегоби со гастроинтестиналниот рак, значи да немаат тегоби со дебело црево, им ги даваат тие тестови за да видиме да не случајно, а се наоѓаат на возраст која е ризична, имаат некако проблем. ФОП тестот пациентите може да го добијат од матичниот лекар. Тие земаат материјал од 3 столици во период од една недела, пошто примероците ги носат во микробиолошката лабораторија каде се прави анализа. Позитивниот резултат и останатите симптоми кои матичниот лекар ги знае и ги следи кај својот пациент, се знак за тоа дека треба да се продолжи со испитувањето, и да се направи ректоскопија, да се направи колоноскопија, да се направи контрастна снимка на дебелото црево на ренген, да се направи компјутерска томографија. Кога ќе се дојде до диагнозата, значи, кај ова болест се знае третманот е хирушки, после хирушкиот третман следуваат и други медикаментозни, доколку треба радиациони и така натаму. Тоа е терапијата, значи тоа е нешто што е стандард во медицината и нешто што, мора да кажам, спасува живот. За подобра едукација на граѓаните, Центарот за јавно здравје Куманово издаде и флаер, во кој може да се најдат информации за болеста, лекувањето и превенцијата. По повод предстојниот празник Видовдан, Културно-уметничкото друштво Српски Вес утре во 19 часот ќе настапи во село Кучевиште во општина Чучер Сандево на прославата која организира Српската заедница. Тие ќе настапат со две кореографии со солистите Гордана Кузмановска и Дејан Петковски. Инаку на прославата ќе учествуваат и друштвата Свети Сава од Тетово и Вук Карадјич од Кучевиште. Кумановските автори Јасминка Наумовска и Горан Стевчевски Джина синоќа во Центарот за култура промовираа три свои дела. Станува збор за книгите «Огниште исткаено од сонови» и «Синиот звук на љубовта» на Наумовска и «Есенција на вербата» од Стевчевски. Делата се резултат на согледувањето од секојдневниот живот на авторите и нивната работа со клиенти. Во Центарот за култура Трајко Прокопиев се одржа промоција на три книги од авторите – Јасминка Наумовска и Горан Стевчевски Джина. Пред читателската публика беа представени делата – «Огниште искаено од сонови» и «Силниот звук на љубовта» на Наумовска и «Есенција на вербата» од Стевчевски. Книгите се плот на лични споделени искуства кои овозможуваат проширување на свесноста кај луѓето. Во нив е разработено човековото екзистенцијално прашање и понудени се решенија за проблемите со кои се се соочуваме. Ова е моје седмо дело и седма промоција на книгите кои што ги вршиме заедно со Јасминка. Моето седмо дело го насловив како «Есенција на вербата». Во него може да се најдат многу сегменти и важни моменти кои што ќе ви ги потенцирам, како за жртвената љубов, за несвесната добрина, за разликите меѓу спојување и соединување на поларитетите или нивно само допирање, потоа за верата и вербата, за тоа како настанува умно верување, како се создава душевно верување и на кој начин ние функционираме денеска под влијание на разумот и
моменталната промена која што се случува кај нас, кај секој поединец, барањето на љубовта која што ќе изнедриме во нашата внатрешност за да можеме да ја реализираме и да ја промениме и нашата реалност. Љубовта и сонот се темите во делата на Наумовска. Таа прави разлика меѓу влюбеноста и љубовта која е есенција на животот и секогаш треба да биде активна. Сонот пак за неа представува кралски пат кон интегрирана личност и кога тој зборува треба да му се обрне внимание бидејќи непротолкуван сон е како непрочитано писмо. Јас оваа вечер ќе промовирам две мои книги. Едната носи наслов Синиот звук на љубовта, а другата Огниште искаено од сонови, тука се офатени функцијата, значењето и интерпретацијата на соновите. Еве би сакала да кажам нешто кој е мотивот што ја напишав оваа книга Синиот звук на љубовта. Мотивот е согледувањето од секојдневниот живот, дека луѓето се помалку веруваат во љубовта. Мотивот е тој што тие функционираат голем број на нив, функционираат од позиција на страв и тоа е нешто алармантно. Значи, во книгата се офатени повеќе прашања, меѓу другото, клучното прашање како ние да дојдеме до љубовта, да ја осознаеме и да ја придобиеме за себе. Авторите им се познати на кумановската публика, бидејќи неколкупати ги промовирале своите дела пред љубителите на книгата. Тие синоќа на посетителите им го објаснија рецептот за здрав живот, кој се темели на претварање на несвесното во свесно и покажување на своите чувства. Во Куманово утре ќе се одржи државно друмско првенство во велосипедизам во организација на Велосипедска федерација на Македонија, Обштински сојуз на спортови и велосипедскиот клуб ВелоМ. Велосипедистите во 10 часот ќе тргнат од градскиот кеј и ќе возат 55 километри на релација Куманово-Кратово-Жгури. Жгури е место помеѓу Кратово и Пробиштип. Ќе има над 50 велосипедисти од цела Македонија од повеќе клубови и ќе се надпреваруваат во сите категории, велат од Обштинскиот сојуз на спортови Куманово. За недобрите во сите категории ќе има медали и пехари. Времето во Куманово денеска беше облачно, а дуваше умерен северозападен ветер. Максималната температура се искачи до 25 степени, а минималната се спушти до 11 степени Целзиусови. За утре се најавува умерено облачно време, при што дневната температура ќе достигне 25 степени, а утринската ќе се намали до 14 степени Целзиусови. Со информацијата за времето го завршуваме дневникот во 22 часот. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам добра ноќ.